Почитувани пријатели, мој народе, дојде време на слобода, дојде време за демократија, дојде време за еднаквост, рамноправност, заедништво во ова наша Македонија. Доста ни беше понижување. Доста овој мој народ живее во беда и сиромаштија. До кога ќе ги трпиме? Завршува ова време. Знаете зошто? Оти сме обединети. Оти сме заедно. Оти сме сплотени како никогаш досега. Почитувани сограѓани, знае Шуто Оризари и моите Роми какво зло надвиснало над Шутка. Од оваа бандитарија со години кој што го истоштува, експлоатира, го мачи, му се заканува и оценува на нашиот ромски народ. Ова време завршува. Додека власта криминална ги понижуваше Ромите, тие царуваа и владеа со нив. Додека ги враќаа од границите, додека ги понижуваа и со солзи во очите се враќаа назад Ромите од Македонија, тие збор не кажа, молча. Зошто? За пусти пари. Продале душата за пари, го предале својот народ. Јас ви ветувам овде, од Шутка, гарантирам еднаков достоинствен живот на Ромите со Македонците, со Турците, со Албанците, со Бошњаците, со Власите, со Египќаните. Нема среќа со ваква сиромаштија која што хара по Македонија. Не може да биде среќна Македонија кога децата ни просат по улици, ни спијат под мостови. До кога? Ветувам достоинствено образование за Ромите. Еднакво и квалитетно. Мотивација на децата да запишуваат и средно образование и факултет, да ни напредуваат цела етничка заедница. Ветувам еднаквост при вработувањето во јавната администрација. Никој повеќе нема да ви бара рекет. Ќе се вградите внатре и вие ќе се борите за правата на Ромите, заедно рамо до рамо со мене, со Оливер, со Куцо, со сите од вас. Заедно.